There must be 100 reasons why I shouldn't play this next record. But right now, I can't think of any. Здраво, јас сум Владо од Паркур Тим Бионд, а ова е туторијал за Конг. Најпрво, за да го совладате Конгот, треба да го научите манкито. Сега ќе ви објаснам како да научите манки. Најпрво на ѕичето ги ставате двете раце. Се одрезувате со двете нозе. И ако ви е страв да ги ставите двете нозе, прво пробајте со една нога да се качите горе. Ете. Од кога ќе го совладате тоа, идете да се качите со двете нозе. После тоа, ќе пробате да ги тргнете рацете. И да застанете на ѕичето. После тоа идете да го прескокнете цело ѕиче. Од кога ќе го научите манкито, ќе го правите на исто ниво, сега ќе ви објаснам како. Од кога ќе го совладате манкито, ќе идете со Конг на иста површина. Најпрво ќе се оддалечите малку поише од крајот на ѕичето. Ќе се одразите со двете нозе, ќе ги отфрлите рацете и додека не ви отидат нозете во воздух, не ги ставајте рацете. Е, сега ќе го покажам како. Значи, кога ги совладате сите почетни елементи на Конгот, ви преостанува уште да го направите целиот трик. За да го направите целосниот Конг, најпрво што треба да направите е да земете добар залет, значи да се затрчате. Кога ќе дојдете на растојание од метар два од ѕичето, ќе направите мал бани хоп, едната нога да ви биде пред другата. Значи вака да ги поставите. Се одразувате на прсти, исто така и со рацете се одразувате нагоре. Мора, значи мора, ако сакате да го направите целиот Конг, коковите да ги однесете нагоре. Значи, коковите да ви отидат нагоре. Да не ви идат вака, зашто може да ги удрите нозете. Значи, уште еднаш, зимаме залет, правиме бани хоп, скокаме со рацете високо, коковите ги носиме над рацете и го правиме целиот трик. Е, сега ќе ви покажам како. Фала, дечки, што го гледавте овој туторијал. Јас сум Владо од Паркур Тим Бионд, а вие го гледавте објаснувањето за Конг. Здраво, јас сум Владо од Бионд. Ова е паркур туторијал за what? Ајде! Здраво, јас сум Конго од Паркур Тим Бионд и сега ќе ви објаснам what.